Со евоцирање на спомени, положување букети цвеќиња на паметникот на жртвите од бомбардирањето на Штип во 1941 година и пригоден говор, денеска граѓани и членовите од Штипската и Карбинска боречка организација одбележаа 78 години од овој немил настан. Пред паметникот за овој црн ден од штипската историја говореше претседателот на борците Петар Мицевски, како и градоначалникот на Штип Благој Бочварски. Многу е важно денеска да испратиме пораката ова зло никогаш повеќе да не ни се повтори, но е многу важно да бидеме единствени во нашите напори и чекорења кон просперитетот, кон новите демократски и европски вредности кон кои што чекориме, и токму затоа верувам и убеден сум дека нашиот народ и нашите граѓани ќе бидат единствени како што биле единствени и во тој период. Во меѓувреме, под мотото „Никогаш да не се повтори“ се одржа и традиционалната 43-та средба на цивилните инвалиди од војната на Македонија. Секоја година на 6 април цивилните инвалиди од Македонија се собираат на овој ден и го одбележуваат, бидејќи ние сме цивилни инвалиди кои имаме настрадано како деца од заостанат воен материјал и тоа е сето од последиците на војната. Ние сме едино здружение, едини луѓе кои велиме ние да умреме, да нема повеќе војна, да нема цивилни инвалиди, а ние постепено, постепено, по природен пат да исчезнеме. Денеска во Штипската организација на цивилните инвалиди од војната членуваат 60-мина. На ниво на Македонија, организацијата брои вкупно 600 членови.